Договорот за добрососедство што го потпишаа Македонија и Бугарија е порака до Европската Унија и до НАТО дека политичките раководства на двете земји се определиле да градат мостови. Договорот е доказ дека и на Балканот може да се потпишуваат договори без медијатори. Заклучија денеска премиерите на Македонија и на Бугарија Зоран Заев и Бојко Борисов, кои во Скопје го потпишаа договорот за пријателство, добрососедство и соработка. Овој договор помеѓу Република Македонија и Република Бугарија е и значајна порака до Европската Унија и НАТО, дека земјите од регионот имаат политички раководства кои градат мостови, поддржани од демократски определени граѓани. Балканот и Југоисточна Европа се однесуваат европски и ги заслужуваат европските, евроатлантските перспективи. Република Бугарија од денеска е уште поголем пријател на Република Македонија и наш сојузник во евроатлантската перспектива. Мојот народ денеска има потполно право да биде среќен поради овој чекор кој го направија Република Македонија и Република Бугарија. Премиерот на Бугарија, Бојко Борисов, очекува позитивна реакција од Европската Унија за договорот. Не знам дали за прв пат, но меѓу две држави, без модератори, без посредници, без некој да ни дава упатства, дојдовме до изводот дека мирот, дружбата, добрососедството се најважни од се. Ние решивме дека тоа ќе ги остави младите луѓе тука, на Балканот, ќе подобри конкурентноста, тоа ќе ни направи силни, независни и значајни. Неслучајно луѓето рекле, гледајќи назад, ќе се сопнеш, ќе паднеш. Затоа ние решивме да гледаме напред. Освен договорот, министрите за транспорт и врски и за економија на двете држави потпишаа и меморандуми за соработка, што исто така беа оценети за важни од страна на премиерите. Неколку минути после пладне, македонската делегација, предводена од премиерот Заев, на платото пред владата со државни воени почести го пречека премиерот Борисов, кој предводи бројна бугарска делегација.